Почитуван заменик министер, почитувани колеги, мислам дека дебатата ја водиме општ претрес за предлог на буџетот на 2025. Нити зборуваме сега за амандманска расправа, нити зборуваме за состојбите во СДСМ, нити зборуваме за тоа како и по кој основ ќе треба да ги зголемиме капацитетите во затворите. Истовремено, мислам дека спомнавме и на комисијата на седницата за пратенички прашања, ја не знам оваа пизма од каде произлегува волку. Нити некој ви се плаши, нити некој овде може да си дозволи дека секојдневно истите наративи ќе ги слушаме. Ние сме веќе опозиција овде кај 18 пратеници. Какви сме, такви сме. Наша обврска пред граѓаните да поднесуваме амандмани, затоа што тоа сме го направиле врз основа на нашите разговори. Ако дел од тие амандмани се поклопуваат можеби со вашите, тоа е друг проблем. Не знам дали ги знаете бројките точни за износите на буџетите од 2022 па до ден денес. Во 2022 е 4,4 милиарди евра, 2023 5,3 милиарди евра, 2024 5,5 милиарди евра, од кои што 3 буџети се носени, не во 2021 го немам тој податок, се носени за во кризно време, бидејќи ние постојано носевме кризни буџети, како што кажав и во моето обраќање за избор на новата влада. Не дај Боже да имате вие таква состојба во која што ќе мора да ги менаџирате кризите, а од друга страна да се борите и за работните места на граѓаните, да ги зачувате, да давате помош на компаниите за кои што постојано го бойкотиравте сето тоа. Има докази и факти дека можеме да се гордееме и со вратени навремени субвенции, и вратени и заостанати субвенции кај земјоделците. Има факти и аргументи дека можеме да се пофалиме со изградени градинки. Има факти и аргументи со кои што имаме капитални инвестиции, меѓутоа може да потврдиме и денес дека оние проекти кои што ние ги започнавме, сега вие ги довршувате. Како што и за многу други работи слушавме едно во кампањата, а сега гледаме сосем друго. И недозволиво и да ни кажете на нас дека сееме магла, бидејќи видовме што се зборуваше во кампањата, а која е реалноста сега. Сметав дека ќе зборувате за буџетот, а најмалку дека ќе зборувате за наш пратеник кој што вчера зборуваше, па да направиме анализа на неговиот говор. Дајте малце да зборуваме за крупни работи, бидејќи граѓаните не гледаат и не би сакале да не видат во едно вакво светло. Благодарам.